Досега 40-тина полицајци од СВР Штип ја тужеле државата и го добиле спорот. Тие воглавно тужат за неисплатени додатоци на плата, неплатена прекувремена работа, патни трошоци и различни регреси. Неколку полициски работници имат поднесено тужби за надомест за разлика на плата за извршена полициска работа во висина од 10%, потоа, доколку биде досуден овој надомест, значи барат со друга тужба да бидат платени придонеси за инвалидско, пензиско и здравствено осигурување, а исто така има тужби поднесени за извршена прекувремена полициска работа, потоа имаме тужби за јубилејни награди. Претседателот на Независниот полициски синдикат Гоце Делчев изјави дека полицајците немаат предрасуди и своите права ги бараат согласно законот. Имаше прераспределба на полициски службеници од Куманово во Гевгелија или од Куманово во Дебар. При тоа, колегите не добиваа патни трошоци што им следуваат. Кога почнаа да ги добиваат тужбите на суд, престанаа и ваквите прераспределби. Изјави Гоце Делчев, претседател на Независниот полициски синдикат. Сумите во судските одлуки се од 8 до 50.000 денари, дообјасни Михов. Значи, тие се обраќаат до судот и судот согласно Законот за работни односи и согласно колективниот договор од таа сфера, значи, досудува дали ќе биде уважено тужбеното барање или не. Меѓутоа, во сите конкретни случаеви, тужбените барања се уважени и е досуден соодветен надомест во зависност од висината на тужбеното барање. Сега проблем за полицајците ќе биде како да ги материјализираат пресудите, зашто министерството одамна на никој не исплатило пари по истите основи. Причината е испразнетата каса.